Грција денеска и утре е на тапет пред Комитетот на Обединетите нации за елиминација на расна дискриминација. Представници од Грчката Организација за правата на малцинствата и од Грчкиот Хелсиншки комитет усно ги информираа представниците на Обединетите нации за состојбата со малцинствата. Од Обединетите нации се интересираат каква е положбата на грчките граѓани со словенско потекло, дали можат да го користат македонскиот мајчин јазик во приватни училишта и во печатени материјали. Од Обединетите нации се интересираат и дали словенските имиња на децата се прифатени за грчките граѓани. Одговорот на Грчкиот Хелсиншки комитет е дека нема признавање на македонскиот идентитет, македонскиот јазик и клубовите со македонски имиња. Од Обединетите нации во Женева се интересираат и дали се забранети организациите кои промовираат дискриминација, вклучувајќи неонацистички групи и дали има обвиненија против нивните организатори. Од Грчкиот Хелсиншки комитет информирале дека неонацистичката организација Златна зора и расистичката партија Лаос действуваат слободно и противзаконито. Поседницата на комитетот во Женева ќе биде објавен нов текст со заклучоци и препораки кој ќе биде испратен до грчкото манара. Publish the recommendations of the United Nations, texts that normally don't appear as public as we would like to see them in Greece. We want to see Macedonians in Greece having their rights respected. Во Женева денеска и утре ќе се расправа за тоа како Грција ги спроведува пресудите на Европскиот суд за човекови права, зошто не е ратификувана Конвенцијата на Советот на Европа за заштита на малцинствата, што Грција ја подпишала пред 12 години, и дали државата ги објавува извештаите за состојбата со човековите права. Само оваа година 13 извештаи од тела на Обединетите нации, Советот на Европа и Европскиот суд за човекови права посочуваат за критичната положба со човековите права во Грција. Од Грчкиот Хелсиншки комитет очекуваат дека Комитетот на Обединетите нации ќе поднесе тужба против Грција поради одбивањето да ги спроведе препораките од претходните извештаи.